Граѓаните кои имаат застана долг сигурно се израдуваа на веста од премиерот Заев дека ќе има бришење на долговите, на како што изјави тој се. Но останува дилемата што се вклучува тоа се. Имајќи предвид дека Заев најави бришење на долгови кон општинските и државните институции, што вклучува долг за вода, но не и долговите за струја и парно, бидејќи се приватни фирми. Мерката е да ги избришеме сите камати по долгови кои што граѓаните ги имаат кон државните и обштинските институции за долгови кои што се постари од три месеци. Под услов да се го регулират на 12 рати долгот кој што го има. Тоа значи за вода, за, за парно, даноци кон државата, кон стамбените предпријатија, кон водостопанските предпријатија, се. Одговор побаравме од економистот Горан Рафаиловски како ќе се бришат долговите на граѓаните за струја и парно, на пример, ако според најавата на премиерот мерката Важи само за долг кон државни и општински институции. Или ќе се донесе одлука на влада со која што ќе се превземат каматите или одлука во собрание, не знам, доволна е одлука на влада, нема потреба да оди во собрание, каде што ќе се превземат каматите, каде што тие приватни компании ќе бидат обештетени, земи за, за сметка на тоа. Или пак не се мисли така, зашто согласно првата објава е дека ќе биде исклучиво за обштинските и исклучиво за а, а, државните предпријатија, каде што се водостопанството во, во најголемиот број. Новите мерки според Рафајловски не се вистински, концепцијски и доволни. Економска, здравствена и човечка инвестиција е владата на Република Македонија што побрзо да се снајде и да го извакцинира своето население барем најмалку 50% од него до крајот на јуни и јули, бидејќи тоа е единствениот излез а, за целосната економија, за незино отварање, за работење, а воедно и за здравјето на граѓаните и за враќањето на довербата воопшто во системот. Во рамките на петиот сет мерки премиерот најави финансиска поддршка за малите и средни предпријатија, угостителите, транспортот, тутунарите, извозот, медиумите, привлекување странски инвестиции, сето тоа во износ од 50 милиони евра.